Ивак наистина голема почит за оно што го правиме на овој ден со 2019. Тиме нема повеќе што да кажам, морале да почнеме. The region of Romania, known as Balkan, the time of the rule of Greece. They ruled in Britain, bloodshed, called Dracula, a wise and skillful man of war, for holding back the assaults of the Ottoman desert.